Најавениот штрајк на вработените од АД Македонски пошти од денеска се става во мирување, информира за Телевизија Стар претседателот на поштенските синдикалисти Боро Велигденов. Денеска добивме известување од Министерството за труд и социјална политика, со што ни определуваат помирувач. Што значи ова помирувач? Дали значи тоа дека штрајкот се става во мирување? Па, не, да, на некој начин значи дека се става во мирување, додека траат тие 20 дена на преговори. Дали веќе определивте датум кога ќе биде првата средба, првата рунда разговори? Очекуваме во наредниве денови, најдоцна до петок, да имаме првична средба и да се отпочне целата постапка. Што прво на маса ќе биде ставено во првата рунда разговори? Редовна исплата на плата до законски определениот рок, веднаш итно отпочнување на изготвување на нова систематизација на работни места, потпишување на колективниот договор, обезбедување на услови и средства за работа. И доколку овие преговори не успеат, што планирате понатаму? Имате ли резервен план? Доколку не успешно не заврши постапката, автоматски си го активираме штрајкот. Во меѓувреме, статистиката не е на страна на Македонски пошти. 10 милиони пратки помалку за 5 години се превезени, велат од Државниот завод за статистика. За подобрување на состојбата во поштите не помогнаа ниту монополската позиција што ја ужива. Имено, АД Пошта Македонија до крајот на годината е единствената која има ценовен монопол над поштенските услуги за кореспонденција и директна пошта со тежина до 50 грама. Надежта за позитивен исход од преговорите ја има кај 2000 вработени во ова акционерско друштво.